Во продолжение разговараме со Маја Атанасова од Сдружение на млади правници, кои што изминатите 11 години веќе даваат, поддржуваат граѓани од социјален ризик, им даваат поддршка, бесплатна правна помош и ги насочуваат понатаму во нивниот проблем како да најдат решение. Се надевам дека разговорот во детали малку повеќе ќе ви помогне, ќе ве насочи, доколку имате проблем, еве кого можете да консултирате. Добро утро. Добро утро, Јована, ти благодарам на поканата. 11 години, веројатно портфолиото е богато, веројатно безброј граѓани од социјален ризик, така може да ги кажеме, поминале низ вашите раци како млади правници. Верувам дека тоа од една страна значи енормно дополнително образование кое што вам како жит ви треба, но од друга страна и напорна работа. Да, апсолутно и двете. И тоа и двете страни. Меѓутоа, убавината на граѓанскиот сектор и особено на Македонското Сдружение на млади правници како такво, кој што постои веќе, да се пофалиме, 18 години правиме за некој месец. Убавината е токму во тоа што ние работиме со млади правници кои што постојано се жедни за нови знаења, меѓутоа се исто така желни и за искуство и за помош. Ние се уште имаме супер млади луѓе, супер млади професионалци кои што навистина се подготвени и сакаат своето знаење, она што го учеле, а искуството да го градат дополнително преку тоа што помагаат на луѓе на кои што навистина им е потребна некаква дополнителна поддршка и поттик за остварување на своите права. И мислам дека и насока, веројатно луѓето кои што се во проблем, а и нашиот општо земено правен систем е малку посложен. И верувам дека им треба таа насока. Каде, што, како, за да дојдат до некое решение. Да, ние сме во приказната за бесплатна правна помош од самиот почеток, кога се воведе и првиот закон некаде, мислам беше 2009, ако не се лажам. Од тогаш сме вклучени во самиот процес и постојано преку искуствата што ги добиваме со странки и можеме да укажуваме на тоа каде треба да се зајакне и каде треба да се помогне за да се зајакне целиот тој систем. Па така со новиот закон кој што се доведе во 2019 година, успеавме на некој начин да помогнеме и поголема група на граѓани, поголем број на граѓани да добиваат бесплатна правна помош, онаа која што ние ја викаме. Добро, кои се тие? Кој се може да ве контактира вас? Тоа сакав да кажам сега. Значи, бесплатната правна помош согласно законот е поделена во два дела. Првата е примарна правна помош и таа се однесува токму на ова што го зборуваме. Да граѓаните добијат совет, да добијат информација за одредено право, каде треба да се обратат, кои документи треба да ги однесат, да им се помогне евентуално да пополнат одредено барање. Најважното. Да, тоа и не секогаш е врзано само за луѓе кои што се во ризикот, во социјален ризик или кои што се западнати во сиромаштија. Тоа се однесува на, да речеме, и на сите граѓани, затоа што не сите го имаме токму правното образование, не сите сме биле вклучени во сите тие лавиринти за да се снајдеме, искрено гледаме колку е лесно всушност да се западне во социјален ризик и во ризик од сиромаштија во овој период. Така што она иницијална помош која што ние ја даваме е отворена за сите граѓани, за сите физички лица. Да добијат каде може да се обратат, за кое право, која постапка можеби би требало да ја покренат, колку би им биле трошоците согласно тарифите кои што се постоечки, затоа што ние не можеме да знаеме кој конкретно доколку ангажираат одредено приватно лице, колку тоа дополнително би ги чинело, меѓутоа можеме да им кажеме колку се тарифите кои што се утврдени. Така. Колку си пропишува законот. Да, колку си пропишува законот, тие работи секогаш можеме да им ги дадеме на луѓето и дополнително на ова исто така можеме да им помогнеме и кога станува збор за представки до Народниот правобранител и до Комисијата за спречување и заштита од дискриминација во врска со предмети кои што се однесуваат токму на заштита на нивните права или во ситуации кога сметаат дека се дискриминирани. Што се однесува до останатото? Да, вториот дел од Законот за бесплатната правна помош се однесува на доделување на адвокат, ослободување од трошоци во судска постапка и за да се добие оваа помош, ние како организација која што е лиценцирана за давање на бесплатна правна помош, на граѓаните можеме да им помогнеме само да го состават барањето за да Министерството за правда понатаму им додели адвокат. Што значи тоа? Дека повторно ние ги охрабруваме граѓаните да се јават кај нас, ние заедно со нив ќе го разгледаме предметот кој што го имаат и ќе видиме дали ги исполнуваат условите за да добијат
таква бесплатна поддршка од страна на државата. Што тоа значи? Примерно дека треба предметот кој што тие сакаат во кој што тие сакаат да ги заштитат своите права или да остварат некое свое право, дека треба да се однесува на сите теми освен неколку кои што се исклучени со законот. Тоа се тоа се на пример постапките за навреда и клевета, за такви постапки нема да се добие помош. Постапки кои што се однесуваат на нематеријална штета, освен доколку нема претходна пресуда, меѓутоа тоа ние можеме со нив да го видиме, па да им кажеме дали може да аплицираат или не може да аплицираат. Предмети кои што се однесуваат на комунални спорови кои што се покриени со Законот за комунални дејности и со Законот за заштита од потрошувачи. Во принцип многу е мал бројот на предмети кои што е исклучен од самиот закон. И секако предмети кои што е очигледно дека не станува збор за некаков правен спор, за нарушување на нечии права. Да, така што ние можеме да седнеме со нив, тоа и е нашата цел и нашата работа, да разгледаме и да видиме дали навистина има основ, нема основ за тие да можат понатаму да аплицираат. Добро, кој најчесто ве барал досега? Кои се тие случаи кои што да речем се најбројни? Претпоставувам. Да, кај нас секако дека најмногу се јавуваат луѓе кои што бараат заштита на своите социјални права, остварување на право од социјална заштита. Имаме и доста предмети во кои што луѓето сакаат да се информираат за заштита на имот, во имотни спорови. Добро. Имаме случаи во кои што се јавуваат лица кои што не спаѓаат во овие категории, меѓутоа се жртви на семејно и народово базирано насилство. И во поново време, заедно во рамки на проектот кој што го имаме за правна аптека, се јавуваат доста лица кои што имаат потреба од остварување на право од здравствена заштита, кои што се однесуваат на добивање на она континуирана или клиничка терапија. Така. Добро. Оно што го спомена, дека вие ги насочувате понатаму во Министерството за правда да добијат правна помош, значи адвокат кој што ќе ги следи, ќе ги следи во текот на процесот и ќе ги застапува. Колку адвокатите ви излегуваат во пресред? Споминавме дека можеме да сметаме на една нова генерација на млади правници кои што многу ве поддржуваат и бесплатно ги застапуваат клиентите. Во однос на адвокатите, исто тоа го регулира и самиот закон, секој оној кој што е адвокат, кој што има добиена адвокатска лиценца, може да се пријави да влезе во регистарот на адвокати кои што застапуваат во согласност со Законот за бесплатна правна помош. Ние споменав, долго време сме во оваа приказна, исто така долго време работиме на зајакнување на знаењата на капацитетите на младите правници и младите професионалци и ние можеме да кажеме дека да, младите имаат супер интерес, би сакале да видиме уште повеќе млади и ги поттикнуваме постојано да се пријавуваат затоа што убаво е, барем на почетокот на кариерата кога сите имаме повеќе време за работа, повеќе елан за работа да почувствуваме што значи да му се најдеш на некој што не може баш да дојде секогаш и да ја заврши својата работа. А од друга страна, си тоа што си научил, ако практично не го научиш и особено во нашата држава, како функционира, мислам дека ништо од успешен правник. Исто така што е многу добро е што токму овие предмети им помагаат и на самите граѓани, меѓутоа и на нас како професионалци да ја разбиеме таа фама што се случува околу самиот правен систем и околу правото и кој се може да се обрати и како може да се обрати. Ние токму тоа и го правиме и барем и за мене тоа беше можеби еден од поголемите придонеси како влегов во овој дел, а тоа е дека правото законите кога ги гледаме мислиме дека се кој знае што. Нашата работа, особено кога работиме со категорија на лица кои што не се дипломирани правници и кои што можеби постојано мислат дека правото можеби и не е за нив и дека нив не ги штити правото. Добро. За нас е многу значено кога ние ќе седнеме заедно со нив и ќе им објасниме што всушност значи законот. Така што нам тоа ни помага да ја зајакнеме комуникацијата со странки. За да можеме да им овозможиме да го искористат она право кое што ним е гарантирано со закон и сустав. Сега кога сакаме тука веќе да ги појаснуваме работите, кога за успешноста се зборува, обично се зборува во тоа тој толку има добиено случај, значи тој е добар ако толку многу има добиено случај, волку има изгубено, значи добар е. Или има изгубено повеќе случаи, не е толку добар правник. Го зборевме ова пред да ни почне разговорот дека всушност народно кажано така не е во пракса точно, дека како е реалната слика. Видете, една од најголемите маки на секој што излегол од правен факултет е токму тоа. Ние се трудиш, се убиваш од работа, народски кажано, и во еден момент резултат нема.
И тоа е тешко и за нас, иако знаеме дека е така, меѓутоа за граѓаните кои што поднеле постапка и очекуваат веднаш да се заврши, е најверојатно уште многу потешко, затоа што тие не се навикнати дека постапка може да трае 2 години, да речеме. Не се навикнати дека кога ќе добијат првостепена пресуда, тоа значи дека сега мора да чекаме да видиме дали ќе има жалба од другата страна па да се потврди таа пресуда. И тоа е долго време и за нив. И навистина, да, ја гради таа слика дека ништо во правото не се случува. Напротив, ова е сега еден поттик и една мантра што и ние самите се ја кажуваме, колку и да оди полека целиот процес, многу е битно како ќе заврши на крајот. И секој чекор што се презема, значи нешто плюс. Ние сме имале случаи каде што навистина сме се обидувале покрај тоа што не сме биле сигурни дали нешто веднаш ќе помине, меѓутоа сме се обидувале да ја водиме постапката за да добиеме право за жалба, за да можеме да направиме некаква дополнителна промена. Така што секој чекор, секое пријавување на луѓето нешто значи. И она кога ве прашав, може да се каже грубо некој просек колку време треба да случаите со оглед на народното што станало, ако влезеш во правниот систем, тоа трае и трае. Прочитав пред некој ден една многу интересна изрека, вика, ние правниците цело време ги спремаме и ги учиме за ништо да не дадат конкретен одговор. Ќе го искористам тоа тука. И не можам да дадам конкретен одговор затоа што се зависи од случај до случај. Еве на пример и самите барања за бесплатна правна помош кои што ги велиме. И кога поднесуваме предмет, освен повторно во неколку исклучоци, како што е на пример доколку луѓето се сместени во одредена институција, доколку станува збор за постапки кои што треба да бидат времени мерки од семејно и родово базирано насилство, или доколку настанала итна ситуација во која што лицето знаеме дека не може да во моментот да плати средства заради тоа што се случила некоја елементарна непогода, Министерството за правда ги проверува податоците и гледа дали исполнуваат финансиски услови за да им се додели адвокат. Бидејќи сепак правото на бесплатна правна помош, освен во овие случаи кои што ги наброив, е и право кое што се дава за зајакнување на социјална категорија на лица. Ова втората секундарната правна помош која што се однесува на адвокати. И сега ние кога им велиме на странките, да, ова ќе помине затоа што треба да се провери, меѓутоа Министерството за правда, па од друга страна треба да ја провери нивната финансиска ситуација. Да види дали се одвестува, И колку тоа ќе трае, некогаш трае тоа една недела заради тоа што се погодиле сите коцки, сите луѓе биле присутни да ја проверат информацијата, меѓутоа бил периодот од годината кога сите биле на работа и така натаму. Па и не само тоа, затоа што и тие треба да се обратат на 4-5 институции и се собираат информациите додека трае целиот процес. Системот заглавил или што и да. И не можеме веднаш да одговориме. Сега ние ќе им кажеме затоа што навистина Министерството за правда се брзи по ова прашање и одговараат. И сега јас ако ја кажам на странката ќе добиеме одговор за 2 недели, а го немаме за 2 недели. За 2 недели и 1 ден и ние веќе имаме проблем. Така што тешко е, навистина е тешко заради тоа што сето тоа зависи од многу фактори. Можеме да речеме дека обична судска постапка ќе трае 2 рочишта, меѓутоа дали навистина ќе трае 2 рочишта? Не е дошол судија, се доставиле дополнителни докази. Адвокатот побарал повторен увид во доказите, како и да. Мислам се случуваат, се разболел судијата, што да правиме? Не може да се одржи рочиштето, се одложило затоа што било преголема гужва. Трпеливи ли се, влегуваат ли во тој процес подготвени со оглед на тоа дека верувам дека ги информирате за се ова и првото прашање што е, ќе го добијам случајов или не? Верувам дека се повеќе луѓето почнуваат, и јас сум многу благодарна на тоа дека нашите странки полека почнуваат да разбираат дека не секогаш тоа зависи од нас и од нашата волја. Почнуваат веројатно да сваќаат како функционира општо земено се. Во однос на тоа како функционира се, јас сум многу горда на овие луѓе кои што се јавуваат, бидејќи претходно не се јавуваа. Нам не требаше многу голем временски период да ги натераме луѓето да се јават. Ние имаме особено таа група за која што зборуваме, лица во социјален ризик, лица во сиромаштие, во ризик од сиромаштие. Не влегуваа во целата процедура? Не веруваа ни дека ќе добијат било што. Така. Работата која што ја направи овој закон, бидејќи како нас се регистрирани уште неколку здруженија и правни клиники. Активностите кои што ги прават подрачните одделенија на Министерството за правда кои што ја даваат оваа помош. Сето тоа некако вроди со плод и луѓето полека сега дури почнуваат повеќе да се јавуваат со доверба. Ние порано имавме случаи каде што се јавува и вели јас не очекувам дека ќе го добијам ова, ама да пробаме. Не, сега веќе сакаат да пробаат, сакаат да видат дали можат нешто да добијат или не, и тоа е супер бидејќи навистина правата се за сите. И ако не ги побараме, можеби нема да ги добиеме. Меѓутоа, ако ги побараме, веќе можеме да се бориме да ги искористиме. Убаво кажано. Ајде уште еднаш како може да ве побараат всушност?
можат да не побараат на нашата Facebook страница, каде што можат да напишат коментар, Македонско здружение на млади правници или Macedonian Young Lawyers Association, со двете имења функционираме, или да не побараат директно на телефонскиот број 3220-870. Значи 3220-870. Би сакала да го заокружиме разговорот со оглед на тоа дека од година в година се повеќе студенти се запишуваат на правните факултети. Квотата се исполнува, чинам, со брзина на светлината, и во моје време беше така направен и економски се одеше и остана така до ден денес. Имаме ли заинтересирани по завршување на студиите млада генерација на правници кои што сакаат да бидат дел од вашето здружение, кои што сакаат да влезат во целата таа процедура на една нова генерација на правници кои што треба да влијаат, како што кажавте, со голема верба сте дека оди се напред и во правниот систем, и во функционирањето, и голем оптимист сте, она што прво се забележува и во давањето на одговори, и во начинот на кој што вие функционирате, и навистина некако убаво е да се слушне од млади луѓе, влева верба. Драго ми е дека влева верба, и меѓутоа ние навистина така се чувствуваме и така ги согледуваме работите. Ние постојано добиваме барање од млади студенти кои што се уште се на студии да се вклучат доколку нешто може да помогнат, па од таа причина ние развиваме практикантска програма преку која што им овозможуваме во соработка со институциите, им овозможуваме на студентите да поминат и некое време во самите институции така, да научат како функционира сето тоа, за да можат примарно токму тоа. Нам особено ни е битно на правниот факултет, покрај теоријата што ја добиваат, студентите да научат кому е таа помош потребна, кому сме ние потребни како луѓе пред се. И има адвокати, има и млади студенти и лица кои што се уште не станале адвокати, кои што навистина го имаат жарот, кои што сакаат да ја пренесат таа борба за човекови права и да им помогнат на луѓето во остварување на секој од овие права. И навистина ми е драгово што го слушам, се надевам дека голем број од оние кои што се уште се студенти ќе сакаат да дојдат и да се збогатат малку со пракса, со оглед на тоа дека веќе во државните факултети го нема она порано дека мораш да имаш 2 години пракса па да полагаш завршен испит. Сега веќе 3+2 поинаку функционира, но убаво е да ја имаат иницијативата. Сега правните факултети, барем државните, имаат правни клиники каде што и тие самите можат заедно со професорите да работат. Меѓутоа, секако сакам да ги поттикнам да ги искористам и да искористам приликава да ги поканам младите студенти, оние се завршени, слободно да ни се обратат доколку тоа не го сториле до сега, доколку сакаат да бидат и тие дел малку од оваа приказна и да почувствуваат што всушност значи давањето на примарната правна помош и работа со странки. Ви благодарам. Благодарам што ми бивте гости. Започнавме заедно емисијата во делот на гостувањата и убаво вака позитивно се надам дека таков ќе ви биде и денот и се надевам дека оваа година 2023 се пошегувавме, нема да имате толку успешни случаи како беше, не ги мериме по успешни и неуспешни, туку ќе имате полни раце работа. Се надеваме дека ќе имаме дека ќе можеме да се пофалиме со успеси кои што се однесуваат на промена на одредени процеси и зајакнување на положбата на лицата кои што ги застапуваме. Се надеваме дека луѓето навистина ќе ги проверуваат, дека ќе веруваат дека може да ги остварат своите права и дека ќе доаѓаат, и ви благодариме на поддршката и се надевам дека ќе продолжиме и понатаму. Убав ден ви посакувам. Фала.